Добре дојдовте во темата на неделата. Овој пат за насилството меѓу младите, и физичко, и психичко. Зошто е се позачестено, кои се последиците и како да се превенира? Околу 42% од младите на возраст меѓу 13 и 15 години, според статистиката на УНИЦЕФ, биле изложени на врсничко насилство. Во поново време се пораширено е и така нареченото интернет насилство, шиканирање преку социјалните мрежи, кое може да доведе и до трагични последици. Во Македонија постојат и позитивни примери, односно групи за врсничка медијација и за решавање на конфликти меѓу младите. Ученици од Скопската гимназија Никола Карев веќе две години учествуваат во проект за врсничка медијација. Ученици посредуваат за решавање на конфликтите меѓу нивните врсници. Не секогаш можат да не сватат сериозно, но, откако ќе видат некој пример каде што сме успеале да решиме некој проблем или да помогнеме, тогаш всушност разбираат луѓето дека можеме да им помогнеме на сите, без разлика дали сме машки или женски. Најчесто булингот се случува не затоа што јас имам проблем со некој, туку затоа што јас имам проблем со мене и морам да го изведам на некој начин. И кога моментот кога ќе станеме свесни за тоа, тогаш ќе можеме се справуваме полесно со самиот булинг. Машките најчесто избубнуваат во физички конфликт, доколку пак и женските повеќе трпени има, па знае почесто да биде да користат погруби зборови, да се навредат себе си и да се повредат психички, односно самата личност да навредат, доколку да предизвикаат некаква физичка болка. Учениците велат дека насилниците обично сакаат да се прават важни или да доминираат, исмевајќи ги поповлечените деца. Побично се тие што се под тивките по повлечените или тие што имаат интерес различен од тој што го има колективот. Обично тие се оние што не се сноја толку добро во социјални ситуации. Нивната професорка по психологија е задоволна што е разбиен така наречениот код на мол кај младите кои не се ни осмелувале да побараат помош. Они ме теше и вака ми кажа, Горде, нема да дојде никој кај тебе, знаеш што е меѓу нив остано. Меѓутоа, јас можам без чувство на вина и свесност дека не манипулирам да кажам дека последниве две години, особено децата, се повеќе тоа од прва година. Доаѓаат и отворено кажуваат, мене ми треба помош и мене ми го направи ова. Со проект за подршка на своите врсници излезе и тимот од 5 на млади ентузијасти наречен Андромета. Тие освоја награда на УНИЦЕФ за развој на апликацијата Speak Out, преку која младите ќе може за своите проблеми да разговараат со волонтери, студенти по психологија. Бевме свесни дека не можеме да го прекинеме насилството, ама знаевме дека можеме да направиме да им помогнеме на тие деца да застанат на своји нозе и да продолжат, да не, бидејќи има многу случаеви каде што децата помислуваат на самоубиство. На SOS телефонот на првата детска амбасада Меѓаши најчесто се јавуваат родители чии деца биле жртви на врсничко насилство. Кај момчињата е поизразено физичкото, додека девојчињата користат повеќе психичко или емоционално насилство. Ако физичкото, ударот боли на кожата, приказката кажува дека зборот погрден, лош на вредата, боли внатре, прави дупка внатрешна. Така што не може да се каже едно или друго е поболно. Двете се болни, двете негативно влијаат врз личноста на детето. Според истражувањето на Младинскиот образовен форум, 40% од средношколците во изминатата година биле жртви на насилство на интернет. Една навреда или тепачка меѓу ученици е инцидент, но кај сајбер насилството нема еднаш. Тука има трик со кај интернет насилството, бидејќи дури да се случи еднаш да биде објавена некоја слика, не е еднаш, затоа што може да се понатаму да биде споделена на други места и најчесто се што е објавено на интернет останува од прилика за секогаш таму, затоа што не можеме да знаеме до каде стигнува сликата и кој ја има кај себе или дали повторно може да ја објави. Според статистиката на УНИЦЕФ, 42% од учениците во земјава на возраст од 13 до 15 години пријавиле дека доживеале врсничко насилство. Во Црна Гора, во рамките на Министерството за образование, од неодамна е воведена SOS линија за пријавување на врсничко насилство, на која можат да се јавуваат и ученици и родители. Постои и национална програма за сузбивање на насилството и вандализам во училиштата, а се зголемува и одговорноста на директорите за несоодветна реакција.
Секој четврти основец и средношколец во Црнагора во 2017 година доживеале некаков облик на врсничко насилство. Овој тренд се намалил во првите месеци од учебната 2017-2018, кога со насилно однесување се соочило секое пето дете. Се наведува во извештајот на Центарот за мониторинг и истражување, но многу малку родители јавно говорат за овој проблем. Нив четворица, значи, овој на мог сина, значи, ми сме онда разговарали, пошто се то десило у оквиру једне институције, значи, разговарали сме са главним, нисмо са родителима, очекивали сме да ће се и родители кренути, да ће речи, извините, било је случајно, моје дјеце и јас, ми сме разговарали, тога није било. Мислим да то понашање дјеца доносе сама од куће, да је то прво воспитање родителја, па онда свега осталог напредне технологије, све више користе мобилне телефоне, игрице. Мислим да је то ова криза u društvu dosta dopredila, što roditelji imaju vrlo malo vremena za svoju djecu. Според истражувањето, речи си една половина од наставниците во средните училишта навеле дека им се случило ученик да се пожали дека бил жртва на насилно однесување. Во 80% од случаите станува збор за вербално насилство, најчесто на интернет. Според истражување на УНИЦЕФ пак, дури една третина од младите во 30 земји во светот трпат насилство на интернет. Девојчица су више склоне томе да уцјењују да сниме своје другарице, па их уцјењују са тим снимцима. Ево, ја, рецимо, радим у средњој школи и знам да тога има много више него, рецимо, тог физичког насилја. Потешко за препознавање е психичкото насилство. Младите многу ретко се одлучуваат да пријават навреди, уцена и игнорирање, сметат психолозите. Врсничкото насилство, додаваат тие, не може да се искорени, но може да се намали. Важно е да кажу и да имају заправо едну неку особу од повјерења, одраслу, био то разредни старешина, психолог, педагог, родитељ. СОС линија за вршничко насилие, извалите. Оваа линија за пријавување на врсничко насилство се наоѓа во Министерството за образование на Црна Гора. На неа може да се јават ученици или родители. Обично е за сада било насилие у основни школама, каде су родители пријавливали да њихово дијете у одреченим ситуацијама било угрожено. Најчешће у питању неко вербално насилие. Во рамки на националната програма за сузбивање насилство и вандализам во училиштата, тие ќе мора да водат и своја база на пријави и преземени мерки, до која ќе има пристап и министерството. Со измени на статутот во училиштата, ќе се зголеми одговорноста на директорите, кои при несоодветна реакција може да бидат и разрешени. Тоа беше се во ова издание на темата на неделата, во која се осврнавме на врсничкото насилство и можните мерки за превенција. Содржините на Радио Слободна Европа можете да ги следите и на социјалните мрежи, како и на YouTube. До гледање!